Иницијативата за референдум е штетна и таа не смее да се случи, смета шефот на македонската дипломатија Бујар Османи. Но по отфрлањето во собранието и Левица најави дека ќе поднесе иницијатива за референдум за укинување на договорот со Бугарија. Османи вели дека таа партија не е македонска, туку стимулирана и финансирана во служба на руска пропаганда. Меѓународни договори не можат преку еднострани одлуки да се поништат. Трето, едно национални референдуми за стратешки прашања на државата се опасен преседан за Република Северна Македонија и тие не смеат да се случат. За Левица имам свој став. Дека тие не се македонска партија. Туку тие се партија во функција на руската пропаганда за да го свртат македонскиот народ против Европската Унија и Соединените Американски држави. Покрај најавата за референдум од Левица до јавното обвинителство поднесо и кривична пријава против председателот на собранието Тала Џафери за, како што наведуваат, спречување гласање на граѓаните на референдум. Председателот на собранието Тала Џафери своеволно и спротивно на уставот, законот и деловникот го невозможил спроведувањето на граѓанската иницијатива на државно ниво за собирање на 150.000 потписи за распишување задолжителен дополнителен референдум за законот за ратификација на договорот за добрососедство со Бугарија. Инаку во однос на скринингот, Османи рече дека двете фази и објаснувачкиот и билатералниот треба да завршат до ноември идната година. До тога што очекува да се заврши и процесот на уставни измени, но како тоа ќе се успее покрај ставот на РДПМН дека нема да ги поддржи, особено сега по отфрлањето на иницијативата за референдум. Во ВМРО-ДПМН сега има некои нови случувања таму, веројатно фокусот е во тие нови случувања, но јас чувствувам и во комуникација моја со луѓе од ВМРО-ДПМН дека и таму се има разбирање дека од овој процес нема штета, дека Северна Македонија не смее да остане заложник на дневно партиско-политичките интереси, туку, напротив, треба да се завршат уставните измени, бидејќи никој нема да има штета од тоа. Македонија вчера го започна скрининг процесот за кој, како што истакна Османи, од 6 кластери. Во 5 оценета дека е на прво место или го дели првото место со други земји, во однос на тоа докаде сме во исполнувањето на обврските.